Дозволете и во мое лично име, и во име на владината делегација, и во име на владата, на сите христијани, да им го честитам празникот Богојавление и да посакам среќа, радост и успеси. Ова е дел од нашите христијански традиции, меѓутоа и од традициите на македонскиот народ, кои што секоја година ги прославуваме и ги одбележуваме. Тие се победа над искушенијата и доказ дека ако си издржлив, ако си упорен, успехот следи. Во овие моменти сакаме да ги упатиме пораките на обединетост, пораките на спокој, радост, среќа и успех во година во која што очекуваме добри вести за нашата татковина. И во тоа име денеска навистина ни беше задоволство со голем број граѓани на Скопје да бидеме тука и да го прославиме овој ден.